Вие сте на програмата на телевизија Нова. Ви посакувам добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на Културама. Јас сум Елена Джугуманова и ви најавувам многу интересни содржини. Бидете со нас во следните 20 на минути. Ова издание на Културама го почнуваме со 9-тиот научен собир на млади македонисти кој што вчера и денеска се одржува на Филолошкиот факултет овде во Скопје. Ние вчера бевме таму, имаме подготвено инсерти, имаме подготвено изјави од дел од учесниците. Развојот на технологијата и ги поддржува интернационализмите, меѓутоа мора да се внимава на негувањето на македонскиот јазик. Ова е главната порака која што ја испратија професорите и студентите на Филолошкиот факултет Блаже Куневски, кои се дел од, како што споменав, 9-тиот дводневен научен собир на млади македонисти. Конференцијата е во чест на Лилјана Минова Ѓуркова. Професорите на Филолошкиот факултет Блаже Куневски велат дека овој собир е многу значаен за самиот факултет, но и за македонистите воопшто. Според професорите потребно е постојано да се наоѓа начин за да се доближи јазикот до младите. Големи проблеми во модерното време создаваат интернет страниците и секако Фејсбукот. Освен изнаоѓањето начини за спречување на лошото влијание врз јазикот, треба да се направи и нешто повеќе за да се подигне нивото на употреба на стандардниот македонски јазик, велат тие. Професорите велат и дека образовните институции остануваат база, но и културните настани кои што тука се вбројани поетските читања, театарските представи, кои што се дополнителни начини преку кои младите можат да дојдат до чистината на стандардната форма на македонскиот јазик. Еден од заклучоците секако и тоа дека семејството ја има главната улога во формирањето на литературното изразување. Предлагам овде да ги погледнеме и изјавите кои што вчера на Филолошкиот факултет Блаже Куневски ги сними колешката Александра Велинова. Македонскиот јазик овој научен собир на млади. Професорке Пановска-Димкова, од какво значење воопшто за македонската литература и македонскиот јазик овој научен собир на млади македонисти? Па значењето е големо. Собирот се организира од страна на катедрата за македонски јазик на Филолошкиот факултет. Се разбира дека убаво е кога ќе видиме колку заинтересирани млади луѓе има да се занимаваат со истражување на македонскиот јазик и на македонската литература. Имаме заинтересирани и пријавени кандидати и од Македонија и од светот, што се разбира дека покажува на големото значење на овој собир за нас. А воопшто, ние како македонци, колку си го почитуваме и негуваме македонскиот јазик? Па искрено да ви кажам, тука не можам да кажам дека сум нешто многу задоволна од тоа каква е состојбата со користењето на стандардниот јазик. Тука сметам дека сепак е неопходна една поорганизирана политика, државна политика, која што би го накренала нивото на користење на стандардниот јазик, но во секој случај ова што денес се случува, веќе од 93-та наваму, значи, дава голема надеж за македонскиот јазик, македонистиката и македонската литература општо. Едни од учесниците на овој научен собир на млади македонисти се Нина Тунтева и Перчо Божиновски. Кажете ми што содржат вашите реферати, кои се поентите? Мојот реферат се однесува на јазикот што се користи на социјалната мрежа Facebook, односно не толку анализа на јазикот, колку што се работи за неодамнешната функција што се појави на оваа социјална мрежа, што се вика реакции, Facebook Reactions, и мојот реферат е пред се анализа на преводот на овие реакции на македонски и споредба на тој превод со останатите преводи што постојат веќе на другите езици. Мојот реферат е глаголските конструкции со сум и има во охридскиот говор и адмиративноста во однос на балкански контекст. Зошто глаголските конструкции со сум има? Затоа што тие се карактеристични за југозападните говори, односно западното наречие, периферните говори, и затоа што се еден вид замена за стар перфект и нов перфект. Зошто адмиративноста? Затоа што тоа представува еден вид чудење, изненадување, и затоа што знаеме дека под влијание на романскиот, под влијание на балканските јазици се појавуваат балканизми, кои што најмногу сме ги почувствувале односно на периферните говори кои што спаѓаат во западното наречие, централното наречие.
А вчера во инфоцентарот овде во Скопје се одржа инфоден за програмата Културна Европа, односно Креативна Европа, се извинувам, програмата за култура. Заинтересирани граѓани и представници на организации од културата и образованието вчера во ЕУ инфоцентарот во Скопје се информираа за програмите Креативна Европа, поточно за подпрограмата Култура и за Европа за граѓаните. Креативна Европа е една од програмите на Европската Унија која што од 2014 се спроведува и во Република Македонија, а во 2015 земјата е вклучена и во програмата Медија. Надлежен орган за спроведување на овие две програми секако е Министерството за култура, а програмата е наменета за културните и креативните сектори, природно продолжување е на програмата за култура од 2007 до 2013 на ЕУ. Крајниот рок за аплицирање за оваа категорија е 5 октомври 2016. Вкупниот буџет за целата програма Креативна Европа изнесува 1,46 милијарди евра. Изминатите 2 години се поддржани 21 проект, ова исто така значајно да се спомене. Од овие проекти 12 се книжевни преводи, една платформа, а останатите проекти се за културна соработка. Досегашното учество на македонските представници во програмата Европа за граѓаните 2007-2013 е оценето како доста успешно со над 60 финансирани проекти. Информираме потенцијалните корисници за начинот на кој што тие можат да аплицираат, конкретно за категоријата која што се нарекува проекти за културна соработка. Во оваа категорија станува збор за копродукцијски проекти, значи нашите културни оператори и операторите од културниот и креативниот сектор, меѓутоа и од аудиовизуелниот сектор, доколку сакаат да учествуваат во рамки на вакви културни проекти, мора да креираат копродукцијски проекти, значи со партнери од Европа, односно од оние земји кои што се вклучени во програмата, а за сега се 37 земји кои што се вклучени во оваа програма. Значи ние како Оделение за Креативна Европа редовно организираме инфоденови, инфосесии, работилници, индивидуални состаноци со потенцијалните апликанти. Крајниот рок за аплицирање на оваа категорија е 5 октомври 2016 година. Тие што ќе се пријават со собствен проект, кои услови треба да ги исполнуваат? Тие треба организации да се правно регистрирани во Република Македонија, односно да покажат дека изведуваат или действуваат во областа на културата и културниот сектор, да изведуваат значи активности во овие сектори до моментот, значи 2 години постоење до моментот на поднесување на апликацијата. Исто така треба да имаат и оперативни и финансиски капацитети, бидејќи под програмата Култура или овие грантови од Европската Унија наменети за подпрограмата Култура не значат чисто целосно грантирање на проектите, туку 50% треба да се обезбедат од други извори. А во моментов, министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска е во посета на конзерваторскиот центар во Скопје, кој што се наоѓа во црквата Свети Спас. Таму е колегата снимател Тони Стојановски, екипата на телевизија Нова ќе ни ги долови во моментов во живо инсертите токму од овој настан да погледнеме што се случува. За малку подоцна ја само ќе ви најавам дека министерката ќе даде и изјава во која што ќе се осврне за денешната посета на конзерваторскиот центар во Скопје. Токму така погледнавме што во моментов се случува во конзерваторскиот центар во Скопје. Таму екипата на телевизија Нова ја следи посетата на министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Во секој момент се предвидени изјави во кои што таа ќе се осврне на посетата, меѓутоа ќе ги очекуваме нешто малку подоцна. Овде продолжуваме со содржините кои што ги предвидовме за оваа културама. Во уметничката галерија во Куманово отворена е ретроспективна изложба 45 години творештво на Мишо Вилковиќ и 15 години творештво на неговиот син Урош Велковиќ. Изложени се околу 40 дела од двајцата ликовни уметници. Делата се работени во најразлични дисциплини и техники, од комбинирана масло на платно, акрил на платно, цртежи и бројни графики. Да погледнеме што ни испратија колегите дописници.
На оваа изложба се презентирани дела на Мишо Велјковиќ, работени во 6 периоди од неговото 45-годишно творештво, работени во различни дисциплини и техники од комбинирана масло на платно, акрил на платно, цртежи и графики. За разлика од неговиот татко, авторот Урош Велјковиќ вели дека неговите дела не се одредени по циклуси, но е застапено творештвото од факултетските денови до денес, последниве 15 години. Ликовниот уметник Урош Велјковиќ досега самостојно изложувал во Белград и Виена. Ретроспективно на татко ми и моја, 45 и 15 години творештво, и ова е буквално од сите периоди и двајтата што сме работеле. Све има, све од техники што сме работеле, освен, добро, ја работам и видео и музика, ама тоа е на страна од ова. Иначе тоа би било од прилика татко ми од негде од кај 70 некоја година до сега, а ја од кај 2000 година до сега. Оваа изложба е превземање од Македонскиот културен центар во Скопје, каде што истата беше презентирана од пред месец и половина, вели Анита Цветановска. Во нашата галерија вечерва се изложени над повеќе од 35 ликовни дела, работени како масло на платно, комбинирана техника и многу други дисциплини кои што се користат во уметноста, значи изобилуваат на вистина со богат колорит. Ретроспективната изложба на двајцата уметници во Куманово ќе биде поставена до 20 мај, а според најавите на авторите делат од изложбата ќе бидат презентирани во Кавадарци. А деновиве во тек во рамките на фестивалот кој што го организира Македонскиот народен театар со наслов МНТ Фест се денови на италијански театар. Уметници од регионот Апулија во Италија се дел од третото издание на овој меѓународен фестивал. Тие до недела ќе прикажат неколку театарски и танцови представи, а на програмата и се и неколку филмски проекции. Инаку годинашниот МНТ Фест, како што информираше раководството на Македонскиот народен театар, ќе трае до јуни. Меѓутоа, она што е новина е тоа дека ќе има паузи меѓу изведбите за публиката да може да го испланира времето и да ги одгледа сите представи. Ова е една специфична изведба, затоа што вклучува актери и од балканските земји. Во изведбата се вклучени италијански, српски, македонски, црногорски и хрватски актери. Таа е подготвена во духот на европските народи и тоа е важно затоа што се користат различни јазици. Во представата има и добра музика која им е позната на луѓето од Србија, Македонија и Црнагора. Има многу италијански песни. Во продолжение ќе погледнете и неколку содржини од областа на културата, меѓутоа овој пат од светот. Знаете дека дескот на телевизија Нова секогаш излегува во пресред да ви ги долови најинтересните настани случувања од областа на културата, секако во соработка со Reuters и Bloomberg. Тоа е она за кое што телевизија Нова во овие моменти може да се пофали. Се чини дека во моментов се враќа духот на разурнатата Палмира, која што, иако разурната, делува дека е неунишлива. За само неколку дена се одржа и вториот голем концерт во амфитеатарот токму во Палмира. Да погледнеме. Во присуство на 1500 луѓе во публиката, ова првиот настан кој се организира по исполнувањето на кризата во Сирија од пред 5 години. За време на настанот настапија хорот на радоста, Мари оркестар од Сирискиот национален симфониски оркестар и камерниот хор на Високиот институт за музика. Според Биш Јазги, министерот за туризам на Сирија, овој настан ги символизира мирот и љубовта кои конечно ќе завладеат. Знаеме дека жртвите од Палмира ќе останат во нашите сеќавања. За секогаш ќе се сеќаваме на нив. Падот на Палмира ги шокираше сите во светот, а неговата санација е инспирација за целиот свет. По падот на Палмира минатата година екстремистичките групи уништиле неколку антички згради и голем број на културни реликвии во музејот во Палмира. На крајот на март оваа година сириската влада успеа да ја поврати територијата на Палмира поречиси 1 месец долгата битка. А литванците се дел од бегалската криза за жал, меѓутоа од друга страна за среќа, бидејќи станува збор за уметност. Иако е далеко од ужасите на војната и страдањата на својот народ, еден сириски уметник Машт Кара ги брка демоните со уметност. Во главниот град на Литванија, Вилнус, со изложба и интерактивен театар, тој ги охрабрува луѓето да размислат за својот одговор на моменталната бегалска криза која што ја погодува цела Европа. Изобличени лица со отворени рани се зверат во посетителите на студентскиот театар во Вилнус. Делата се на уметникот Машт Кара, кого бегството од Сирија го довело во Литванија. Во непознатата земја ги представува сириците што ги оставил во вителот на граѓанската војна, а се инспирира од сопствените трауми. I can draw in anywhere.
Можам да цртам секаде, цртав во Хомс среда војната, не ми е тешко. Кара заминал од Сирија кога борбите станале неподносливи. За $600 стигнал во Грција во преполн чамет со расипан мотор. Оттаму бил пратен во Литванија, земја за која не знаел ништо освен името. Сликањето било еден од начините да му помине времето во бегалскиот центар во мало село среде шума, заедно со учење на јазици – литвански, италијански, германски и англиски. За малку повеќе од еден месец, мажд изработил 26 слики на платна што ги донел од Сирија. Кога ќе ме прашаше некој за мојата уметност, станував нервозен, но по патот од Истанбул преку Атина до овде станав поотворен. Можам да зборувам за се и да ги прифатам критиките за мојата уметност. Литванија лани со протест се согласи да прими 1105 бегалци од Сирија и од Ирак, но ни еден повеќе додека не биде сигурна дека јужните европски граници се запечатени. Студентите во театарот се надеваат дека изложбата ќе ги натера локалните жители да го почувствуваат страдањето на бегалците и да отворат подлабок диалог. Во нивната представа, сириска бегалка бара помош од едно семејство чии што членови не можат да се согласат дали да ја примат. Потоа глумците отвораат дебата со публиката. Мислењето на публиката се менува ако сретнат вистински бегалец, некој што сака да ја раскаже својата приказна, кој не бара само луѓето да го примат, туку исподелува нешто за себе. Според аплаузот на публиката, представата беше успешна, а гледачите признаваат дека им била пренесена важна порака. А како што почнавме и некаде кон почетокот на оваа културама, ви најавив дека министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска во овие моменти е во посета на конзерваторскиот центар во Скопје. Таму е колегата снимател Тони Стојановски, кој што ќе ни ја долови во живо атмосферата од таму, да видиме што се случува. Не сега проект правиме, зашто никој фасада имате целосно така. Комплет ќе го направам пред да си одам. Може? Добар денеска, сум во работна посета на нашата национална установа Национален конзерваторски центар Скопје, каде што имавме можност со директорката и со стручните тимови овде во институцијата да поразговараме за голем број на проекти кои што се во насока на заштита на нашето културно наследство, бидејќи примерна дејност на самата институција е грижата и заштитата на културното наследство кое што го поседуваме како држава. Има голем број исклучително значајни проекти кои што ги реализира оваа институција. Прво ќе кажам, многу значајно за сите нас беше тоа што можевме да видиме во завршна фаза, веќе целосно реализиран еден исклучително значаен проект, а тоа е спомен собата на Гоце Делчев. А нешто што мислам дека е од огромно исклучително значење во делот на едукативната мисија и насока, а тоа е, знаете дека ние во програмата на владата ставивме реконципирање на музејските поставки во нашите институции. Посебно ми е драго што спомен собата на Гоце Делчев е реализирана во таа насока, значи еден мултимедијален интерактивна музејска поставка. Прекрасно, морам да кажам, изработена од страна на идејата на господинот Камилов, на што сакам и лично да му се заблагодарам. Имавме можност, значи, преку таа интерактивна мултимедијална поставка да се запознаеме преку 6 столба со 6 историски периоди, карактеристични за Гоце Делчев, голем број на оригинални артефакти и предмети, и посебно ми е драго што во таа спомен соба учениците, младите генерации ќе можат на еден интерактивен начин преку презентација на голем број на документарни филмови, презентација на голем број на други историски настани премијажа карактеристични за револуционерот Гоце Делчев да интерактивно бидат во контакт со сите тие настани. Тоа е навистина многу значајно и многу интересно, и убедена сум дека набрзо и спомен собата ќе биде и генерално промовирана за сите посетители, за сите заинтересирани, кои што на годишно ниво, морам да кажам, над 15.000 посетители го посетуваат овој значаен комплекс. Идејата е, како што ми информира, еве јас вака иновативно ќе ја пренесам, значи овој комплекс да биде меморијален центар за културен надпревар, и во таа насока, бидејќи тука го имаме гробот на Гоце Делчев, значи спомен собата,
еден од најубавите и најпрекрасните иконостаси во црквата Свети Спас. Така да сакам да се заблагодарам за реализацијата на овој исклучително значаен проект, за идејата да сите овие музејски поставки бидат еден вид достапни до сите посетители преку тој мултимедијален и интерактивен пристап на музејските поставки. Нешто што е значајно во делот на годишната програма на Националниот конзерваторски центар е проектот за обнова на фасади во старите градски јадра. Знаете дека во изминатата година Националниот конзерваторски центар заврши голем број на фасади на улица Илинденска и во Старата Скопска чаршија. Ние имаме еден континуитет и динамика, значи минатата година се правеа нови проекти за обнова на фасадите кои што оваа година ќе се реализираат, а тоа се 5 фасади. Тоа се 4 фасади во Старата Скопска чаршија, значи 4 споменици на култура и фасадата на овој комплекс каде што е сместен Националниот конзерваторски центар. Значи веќе во Старата Скопска чаршија во завршна фаза имаме една фасада, се почнуваат останатите и сега набрзо ќе се отпочне со целосна обнова на фасадата на овој прекрасен комплекс. Така да покри фасадата ќе биде офатена и кровната конструкција, значи сите оние фасади, така да овој комплекс каде што е сместена Националната установа конзерваторски центар и самата црква и прекрасниот комплекс целосно ќе биде обновена согласно проектот за обнова на фасади во старите градски јадра. Исто така сакам да напоменам дека паралелно се работи и на во завршна фаза е конзервацијата и реконструкцијата на иконите и на иконостасот во црквата Свети Спас во Кочевиште. Така да ќе имаме можност и набрзо да го посетиме тој манастирски конак и да се запознаеме со целосната фаза на конзервација на иконостасот. Работат на многу други проекти, тука и директорката подетално ќе ве информира. Сакам да напоменам и да се заблагодарам на стручните тимови околу завршување на проектите на конзервација и реконструкција на театарот во Скупи. Знаете дека се објави првиот тендер за конзервација на сценската зграда, веќе е во завршна фаза, набрзо ќе го промовираме тој дел и веќе ќе се започне, избрана е фирма за согласно нивниот проект за реконструкција на гледалиштата на театарот во Скупи. Има и многу други проекти кои што се во годишната програма. Ја како нешто позначено би ја спомнала и адаптацијата на спомен куќата на Лазар Личеновски, нешто што е во програмата на владата. Проектот веќе е во завршна фаза основниот, се очекува нели следната година да се промовира спомен куќата на Лазар Личеновски, да биде отворена за сите посетители домашни и странски. И исто така би сакала да напоменам дека ќе започнеме оваа година со конзерваторски истражување на акведуктот, нешто што е значајно околу испитување на сите материјали. Се со цел да следната година се започне и со конзервација на акведуктот како значаен споменик на културата. Има и многу други проекти во делот на заштитата на културното наследство согласно годишната програма, така да тука директорката може и подетално да информира. Ние во континуитет продолжуваме со оваа поддршка во делот на културното наследство, во делот на сите оние проекти за конзервација на иконите, иконостасите, фреско живописот во нашите манастирски комплекси. Кога станува збор за манастирски комплекси, сакам да информирам дека оваа година ќе се започне, проектот е целосно завршен, во моментов се објавува тендер за избор на фирма за реконструкција на конакот на манастирот во Љубенци, Свети Никола, така да тоа е нешто значајно што оваа година ќе се работи на тој конак, што верувам дека и за граѓаните во тој регион и во селото Љубенци, верувам дека овој манастир е од огромна важност. Ви благодарам. Токму така се вклучивме во живо од изјавата на министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која што тука ја заврши посетата на конзерваторскиот центар овде во Скопје. Таа се сретна со директорката на институцијата Има Петрова, која што во моментов ја дава изјавата, ќе ја погледнете понатаму во информативните изданија на телевизија Нова. Ние бевме таму во живо и слушнавме дека министерката се осврна на завршната фаза за реконструкција на спомен собата на Гоце Делчев во Свети Спас, каде што всушност се наоѓа и неговиот гроб.
беше најавено отворање, односно прераснување на овој дел од градот во меморијален мултимедијален центар за културен надпревар, секако нешто што ќе алудира на вистина на Гоце Делчев. Споменавме дека тука е и гробот, министерката информираше дека тука ќе се отвори и спомен собата, исклучителен проект кој што досега во моментов го посетуваат 15.000 посетители годишно. Информираше и за реконструкција и обнова на неколку манастири, секако и на стенската зграда во Скупи. Меѓутоа за ова ќе ве информираме секако во текот на денот во следните информативни изданија. Овде е крајот на оваа културама. Ви се заблагодарувам за вниманието и секако ве поканувам да останете во текот на целиот ден на програмата на телевизија Нова. Ние сме тука за вас 16 часа во живо.